Тура, смислата на животот е да го пронајдете својот подарок, а целта на животот е да го искористите тој подарок. 9-годишниот Филип Циглењак Симоновски од Скопје сигурно не знае за таа изрека на познатиот сликар Пабло Пикасо, бидејќи е се уште мал и се уште млад, но со својата детска креативност Филип токму преку талентот за сликање ги проширил границите на својот свет, ограничен со фактот дека тој е момче со аутизам. Ова утро го имаме Филип како главна звезда во студиото, со кој што ќе ја најавиме неговата изложба, заедно со неговата најголема поддршка, неговата мајка, Ана Марија Циглењак Симоновски. Добро утро, Ана Марија и до вас, и добро утро за Лепа Георгиевска, логопед. Добро утро. Филип, кој одделение си, кажи ми прво? Јас сум четврто одделение и учам во Ристо Крле. Ристо Крле во Кадино. Што Не е во Кадино, во Нарџик. Добро. Тука направиле некоја мала грешка, најверојатно. Што сакаш најмногу да сликаш, кажи? Паоринги, тие капкиве, не знам како се викаше техникава. Ама многу е убаво. Ама многу е убаво. И уживаш додека сликаш, сигурно. Да уживам. Така. Добро утро и за вас како мајка на Филип. Она што е всушност наша тема и навистина со голем мерак би сакал да најавиме, тоа е изложбата која што ќе се случува за 2 дена од сега, односно во среда. Во 11 часот во организација на Детски културен центар Карпош, Сдружение во мојот свет и Идеја Лаб. Ајде да ни кажете повеќе детали. Да, ние се гледа дека сме исклучително возбудени поради тој настан. Па добро и оправдано возбудени. Сега ова е прва изложба, така? Тоа е прва изложба, негова самостојна. Благодарение нели на организаторите, Детскиот културен центар, Сдруженијето во мојот свет и Идеја Лаб. Оваа идеја всушност дојде многу спонтанно, одамна слика, меѓутоа од кога почнав да ги објавувам сликите на социјалните мрежи, публиката ни даде сугестија дека би било убаво да се организира една изложба. И во таква ситуација да буквално добивме ветер во грб и поддршка и многу убава идеја, еве конечно ќе ја реализираме. Ние сме сите, јас секогаш велам, сите сме си посебни на свој начин, меѓутоа во едно вакво општество и еден ваков систем во кој што живееме и функционираме, навистина е мерак да се најави една ваква посебна и убава изложба, посебно на младо дете, на млад уметник, пред кој што стои сигурно голема кариера, со своји само 9 години. Навистина нека да се пофали дека на 9 години имал својата прва самостојна изложба, тоа е навистина одличен податок. Лепа, би сакал со вас пред да продолжиме за изложбата да зборуваме во улога на логопед. Евидентни се успесите на раната интервенција, па би сакал малку околу твоето искуство на работата со Филип и ете, околу ова дали се согласуваш како констатација? Да, вака, јас сум денес пред се како поддршка тука на Филип, бидејќи Филип е едно прекрасно дете кое што во годините наназад ние успеавме да го запознаваме, да се радуваме заедно со него, да ја споделува неговата среќа и пред се голема љубов со нас. Значи јас не би зборувал толку многу за раната интервенција колку за неговите сегашни успеси, бидејќи тие се нели евидентни. Тој зборува всушност за раната интервенција заедно со заложбите од неговото семејство пред се, бидејќи заложеноста на семејството, мислам дека покрај третманите логопедски, дефектолошки, психолошки, заложеноста на родителите е особено важна, а Ана Марија е звездата во овој цел процес на неговиот раст и развој, бидејќи бидејќи таа е една толку мајка што толку многу се вложува, значи нема никаква граница во делот кога таа треба да направи нешто за Филип и од тука се гледа всушност неговиот успех. Ние како здружение, односно како центар, сме особено задоволни и многу среќни што имаме таа чест во живо да видиме како тој ги изработува сликите на нашите ликовни работилници, а сега сите всушност целото општество може да ги види во Детскиот културен центар во Карпош, во среда во 10 часот почнува изложбата, ќе трае повеќе денови, така да мислам дека најважно е луѓето да отидат, да видат и да му дадат поддршка на Филип како сите ние досега. Така. Само да не направиме забуна, јас кажав 11 часот според официјалното соопштение, имаме промена во терминот, во 10 почнува, беше 11, меѓутоа сега е променет терминот на почетокот во 10 часот. Меѓутоа таму сме ние, да очекуваме без разлика дали е 10, 11, ние ќе се радуваме ако ве видиме таму. Сега колку време ќе биде отворена, тоа не прашав изложбата? 10 дена. 10 дена ќе се биде отворена. Одлично, велат нели сликањето е еден вид на невербална комуникација, уметникот да се покаже што всушност носи внатре, што внатре чувствува. Што најмногу сака Филип да слика Ана Марија? Што е негова инспирација? Најчесто, како и што ќе видите нели деновиве, мотивите се од природата.
тоа е предпоставувам дека е некој внатрешен на некоја внатрешна мотивација која што самата од себе нели доаѓа. Најчесто искрено заедно ги смислуваме идеите, заедно размислуваме што би сликал тој наредниот пат, нели, некогаш се негови идеи, некогаш се мои, заедно комбинираме, јас сум секогаш до него, да го поддржам, да го посоветувам, да му помогнам кога ги меша боите за неговата така наречена разлеана уметност. Да, тоа е вистина. Ама кажи, убаво е мама кога помага, така? Да, убаво е кога мама ми помага. Добро, Фиче. И докај стасаме сега ме прекина на Ако му беше убаво прекинување, се радувам кога ќе не надополни бидејќи не следи и навистина му е да, се радувам што не следи. Ете така, не сме му досадни, не сме му здолевни, како за младо дете. Да. Иначе јас сум секогаш тука до него, заедно да ги црпиме идеите, заедно да размислуваме што ќе направиме. Мислам дека сепак природата ни доминира и оној пауеринг што тој го кажува, тоа е многу убава техника и резултатот е фантастичен. Добро, преку вакво едно уметничко творештво, преку вакви јавни прикажувања, дефинитивно ја менуваме перцепцијата и го поместуваме утврдениот фокус на оваа популација, за оваа состојба. Верувам дека и тоа, Ана Марија, кога ќе го сватите дека го ширите и како мисија, и како родител, се разбира на Филип, сигурно ве прави уште погорда и посрекна. Повторно ќе кажам, со оглед на тоа во каков систем и општество функционираме сите с кои што се соочуваме. Секој од нас се соочува со било какви состојби низ животот и тука се ни е борба, па затоа би требало да бидете горда на ова се што досега го имате постигнато за сега. И сум, искрено сум и на двајцата, и на него и на самата себе. Може би звучи себично, меѓутоа така е. А зошто јас лично како родител се радувам на изложбата? Зошто сум горда или на изложбата? Затоа што слики како слики многу ми насликаат, убави се и сакаме да ги покажеме, тоа е талент, нешто што треба да биде забележано. Зошто се радувам? Затоа што војната се уште трае. Затоа што војната со аутизмот никогаш не завршила. Затоа што од една страна ќе победиме, на еден фронт ќе се отворат два нови. И ние сме во постојана битка нели со таа состојба, меѓутоа го имаме најубавото оружје. Љубовта и трпението. Секогаш така велам. Изложбата ни е гордост и се радуваме што ќе се случи, затоа што преку неја можеме да покажеме дека има шанса. Секој има шанса, без разлика на диагноза, состојба или било каква околност во која што се наоѓа, да излезе од таа рамка што му се поставува, да докаже дека може повеќе. Се радувам затоа што тоа е доказ дека и мотивација, дека и другите можат со соодветно трпение, со соодветно вложување да направат нешто повеќе. Тоа прашање не случајно го кажав и не случајно реков со гордост го водам овој разговор, бидејќи сум имал прилика низ годиниве да разговарам со многу родители чии што ете дечиња се соочуваат со оваа состојба и сите спасот и излезот за жал го гледаат надвор од Македонија со оглед на предизвиците со кои што тука се соочуваат пред се родителите. Меѓутоа вие сте еден убав, светол и позитивен пример, заедно и со нашата соговорничка, заедно со Лепа, заедно со Филип, заедно со сите борци, дека навистина работите можеме заедно да ги менуваме кон подобро. Можеме ова изложба е само едно скалило кон тоа. Да, една светло прозорче во таа ситуација за да кажеме дека навистина можеме да промениме. Да, не сте можеби свесни, но ширите светлина, продолжете така да биде и тоа и верувам дека ќе имаме што многу интервјуа кога би зборувале за следните изложби и успеси на Филип. Сигурно во класот важи за најголем фраер во моментов, затоа што ќе биде првиот ученик што организира нешто свое на само 9 години и да си се гордееш со тоа. Јас се гордеам и секогаш ќе се гордеам. Ете така. Бидејќи на 9 години, еве например, јас на 9 години ништо, само училиште, дома, не сум ни размислувал например да водам емисија на телевизија како што ти имаш изложба на 9 години. Така да ти честитам, Филип. Уште еднаш. Благодарам. Ви благодарам за гостувањето. Лепо благодарам и на вас.